Е, ај, добра вечер. Ова сега што ќе го слушните, значи, вистина ми се ме случајно и го зборувам од мое лично искуство. Ќе станува збор зошто СМС групната порака може да се испрати како ММС. Е, вака, сега се почна. Значи, праќав една групна СМС порака, е, арно ама таа се пуштила како ММС порака. Ко видов во сметката дека треба да се плати појќе, се чудев оти е пуштена како ММС, а не како СМС. Побарав на интернет и го најдов одговорот на тоа што сакав да го дознам. Муабетот е следен. СМС пораката има 160 карактери. Е сега, во Android, односно во она апликацијата што е за пишење на пораки, ако се надмини лимитот од 160 карактери, автоматски та се претвора во ММС и се пушта така. За да видам дали стварно е тоа така, пораката ја ископирав и ја бапнав во една апликација, односно страница, нема врска, веб апликација, како сакам да ја наречете ја, сеедно, и ги изброја карактерите. И стварно беше надминат. Е, затоа сега, значи, кога ќе пишите групна СМС порака, пазете на бројот на карактерите, оти вие ќе си ја чешете главата кога ќе треба да си ја плаќате сметката, во случај како јас, а тоа пак ќе му биде награда на операторот.